прво треба да имаме предвид дека не сме сигурни со каква верзија на документот располагаме. Има некои дискусии дека веројатно ова е неусогласен текст. Немаме официјално секако ниту став од земите членки колку е истиот веродостаен. Но ако го земеме предвид она што се појави во медиумите, секако дека тука има вградување на делот бугарските барања во нашата преговарачка рамка, што не беше случај до тој степен предходно. Она што веројатно најмногу сите не замислува е навистина раната промена на уставот која што е предвидена. Апропо тоа што би можело да како ефект би имало тоа врспоната мушниот тек на преговорите. Во моментот во на верзија во која што која што дискутираме, дел од бугарските барања се издигнати, се изравнети од она што можеме да го видиме со во значењето во првиот кластер, односно во основни прашања, што им дава исклучително висока важност. Тоа е предлог на француското председателство, не мора да значи дека прво ниту дека сите други земји стојат позади него. Ние имавме многу добро знаеме, имаше ситуација во 2020-та на германското председателство, кога други земји, односно Чешка и Словачка во тој случај, потоа им се приклучи Австрија, ги блокира заклучуците кои што ги поднесе председателството. Така да не би ценала дека е ова некоја крајна точка, особено во оваа фаза на преговорите. Постојат многу механизми во ЕУ, треба да видиме како останатите земји членки ќе се постават наспроти ова. Бидејќи од она што ние го знаеме со делот земите членки, значи со кои што се разговараше, до последно нивните изјави беа дека на голем дел од тие барања не има местото во преговарачката рамка. Така да не има се уште период во кој што треба да видиме како и дали воопшто земите членки ќе го прифатат овој документ. Повторно кажам, кој што не знаеме точно во која фаза.